Општина Пробиштип годинава ќе ја постави третата мерна станица за мерење на квалитетот на воздухот. Градоначалникот Тони Тоневски вели дека новата мерна станица ќе се постави во близина на индустриските зони. Ние сме една од ретките општини која што има сопствени мерни станици за квалитет на воздух и оваа година во нашите програми имаме предвидено да набавиме уште една нова станица за мерење на квалитетот на воздухот, која што ќе биде пософистицирана, односно покрај ПМ честичките ќе ги мери и останатите параметри кои што штетно влијаат на здравјето на луѓето. Новата мерна станица е инвестиција на општина Пробиштип, а ќе чини 600.000 денари. Во Пробиштип минатата година се инсталирани две мерни станици, но кај едната од нив беше регистриран дефект и беше испратена на сервисирање во Соединетите Американски Држави. Кај веќе се отклонети проблемите кои што ги имавме со преносот на податоци на мерните станици за контрола на воздухот во општина Пробиштип и ги добиваме континуирано резултатите. Значи, резултатите покажуваат дека во Пробиштип ниту еднаш во текот на оваа недела нема максимално дозволени концентрации над дозволените, така да слободно можам да кажам дека општина Пробиштип има чист и квалитетен воздух за дишење. Општина Пробиштип минатата година на барање на граѓаните инвестираше во инсталирање на двете мерни станици. Средствата од околу 1 милион денари се обезбедени од буџетот на општината.